Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, СДСМ сочувствува со семејството на убиеното 18-годишно момче Ангел Петковски и уште еднаш изразува длабоко искрено сочувство. Загубата на овој млад човечки живот е трагична и ненадоместива штета за родителите, но голема загуба и за општина Ѓорче Петров, за градот Скопје и за Република Македонија. СДСМ се воздржа од политички оценки во насока на апелот што го испративме за покажување на зрелост во функција на смирување на тензиите. Меѓутоа, вчерашниот вечер во Ѓорче Петров донесе нешто страшно, што води кон последици од кои што нема назад и на кои што СДСМ како одговорна политичка партија мора да укаже. Вчера во Ѓорче, полицијата под наредба на насилната власт на Никола Груевски го тепаше својот народ. Ударите на пендраците не поштедија ни жени, ни деца. Некои родители сѐ уште не знаат зошто се нивните деца цела ноќ задржани во полициски станици. Вчера во Ѓорче медиумите беа насилно спречени да извршуваат својата работа, а граѓаните да ја знаат вистината, како во најрежимските системи. Освен што беа недозволиво навредувани професионалните новинари, беше одземен и избришан службен фото и видео материјал. Вчера власта на Груевски се обиде да ја сокрие вистината дека им се случува протест на револтирани граѓани. Затоа лажеа дека зад протестот наводно стоела опозицијата. Зашто Никола Груевски и Гордана Јанкуловска треба да дадат важни одговори? Зошто нивните институции молчеле и не реагирале со месеци на жалбите од граѓани на Ѓорче Петров дека имаат проблеми со кражби? Дали граѓаните во недостиг на правда и правна држава се дојдени до степен да мораат самите да се бранат? Дали 18-годишниот Ангел Петковски е жртва на нефункционалниот партизиран систем на власта на Груевски? И која жртва по ред е малиот ангел? Почитувани граѓани, вчерашната вечер во Ѓорче Петров, со сите обиди да биде сокриена, покажа дека трулиот систем на Никола Груевски нема капацитет да одговори на проблемите во државата. Дека проблемите во Македонија се резултат токму на нефункционирањето на институциите на власта на Никола Груевски. Таа власт ги затвара очите пред проблемите, калкулира со нив, ги става под тепих и ги вади кога има потреба, и тоа политичка, како што тоа го направи вчера. Социјалдемократскиот сојуз бара од Никола Груевски и од Гордана Јанкуловска веднаш да престанат да се занимаваат со манипулации, да ги тргнат рацете од народот и медиумите и да се фатат со работа. Нивната работа сега е да ја смират ситуацијата во која што ја внесува Македонија со своите незрели политики. Во спротивно ќе се потврди дека тие свесно креираат криза, а СДСМ повикува на зрелост, на смиреност и на стагнирање на оваа состојба која што може да резултира со меѓуетнички тензии. Благодарам.